Почитувани наставници и родители, драги ученици во основното и средното образование, ви посакувам новата учебна 2021-2022 година да започне и да се одвива во символиката на старото нормално. На сите правачиња и на сите родители им го честитам почетокот на најважната фаза во нивниот живот, која ќе ги истражуваат неизмерните длабочини на знаењето. Знам дека нивната љубопитност и желба за истражување ќе им донесе радост за секое стекнато знаење. Тоа е нивниот влог за успешна и убава иднина. Несомнено е дека отварањето на училиштата за настава со физичко присуство е најпосакуваната одлука за сите кои посакуваат здрав психосоцијален развој на учениците. Сите многу изгубивме изминатата година, соочувајќи се со пандемијата која го затече целиот свет. Сакам да им се заблагодарам на сите наставници, а секако и на родителите, кои се справија со предизвиците на онлайн наставата и не дозволија децата да изгубат од образованието. Сега е време да го надополниме. Сето она што не можевме да го развиваме во рестриктивните мерки. Од наставата со физичко присуство нема подобра опција. Тоа го тврдат наставниците, учениците, организациите кои се бават со психофизичкото здравје на децата. И затоа се посветивме на сето она што е најважно за враќање на учениците во училишните клупи. Владата, заедно со Министерството за образование, ги вложи сите напори во обезбедувањето здравствено безбедни средини за учениците. За да се спречи ширењето на COVID-19 во училиштата, потребна е максимална одговорност и почитување на планот и протоколите што ги усвоивме од страна на сите учесници во воспитно-образовниот процес, од ученици, наставници, родители, од општините. Јас сум убеден дека децата веќе знаат зошто ги носат маските и зошто ќе се дружат малку поодалечени еден од друг. Министерството за образование има развиено планови која покажуваат спремноста да се делува во било кое од можните сценарија кои може да се случат. Уверен сум во таа спремност. Исто како што знам дека сите будно ја следиме епидемиолошката состојба и се прилагодуваме на неа. Важно е да бидеме одговорни и надвор од училиштата. Затоа и ја стимулираме вакцинацијата. Бидејќи колку повеќе ни се заштитени возрастните дома, толку послободни ни се децата на училиштата. Толку поголеми ќе бидат насмевките и дружбата кај учениците. Ако сите се придржуваме до мерките послободни, ќе ја поминеме ова училишна година и со тоа ќе придонесеме да биде и последна ваква, пандемиска. Сите сме заедно во ова и секоја подршка и соработка од родителите, наставниците и од учениците е добре дојдена. Сите мора да бидеме солидарни и да покажеме разбирање и свест. Драги деца, родители и наставници, нека е среќен првиот училишен ден.